Од соседна Грција, пар на борбени авиони се веќе полетани, имаат добиено тревога и задача. Веќе се наоѓаат во зоната каде што се наоѓа владиниот авион, каде што борбените авиони имаат задача да остварат визуелен контакт со владиниот авион со цел да му помогнат безбедно да се врати назад на аеродромот во Скопје. You can see us, the first jet of us on your 8 o'clock approaching from your left side. Групата на авиони е веќе формирана и следно е ќе отпочнат процедура за спуштање и слетување на аеродромот во Скопје. Ќе се спуштат на висина од 300 метри, ќе направат прелет над писта, ќе се упатат кон Скопје, ќе направат прелет над град Скопје и околуводно групата од авиони ќе се раздвои, давајќи предност на владиниот авион, почитувајќи ги сите мерки за безбедност согласно инструкцијата за слетување на аеродромот во Скопје, ќе слета прв, а после него ќе слетат и двата борбени авиони. Авионите ќе се паркираат на јужна платформа, односно на цивилниот дел од аеродромот, за статички дисплеј, и со ова вежбата ќе биде завршена.